Честите минувачи по магистралниот пат Виница-Берово над рибникот ја знаат чешмата која со својата студена вода кани на одмор и разладување. Ова посебно е интересно во овие летни горештини, кога вжештениот асфалт и возењето со автомобил создаваат проблеми кај луѓето. Чешмата крај која случајните минувачи застануваат да наполнат вода и да се одморат под дабовата сенка, кај народот е позната како чешма на мискеџијата Ѓорги. Велат постарите жители, желба му била да изгради чешма и да ја остави во спомен на генерациите кои доаѓаат по него. Така и направил. Чешмата со години наред ја остварува својата функција и им служи на минувачите и посетителите. Но она што можевме да го забележиме при нашиот случаен престој кај чешмата е неодговорниот однос на посетителите и минувачите. Купишта отпадоци до и околу чешмата, неуреден целокупниот простор, кантата за отпадоци стара десетина и повеќе години и запуштена. Згора на се, од спомен чешмата е откорната мермерната плоча на која било запишано името, презимето и годината на подигањето на чешмата и нејзиниот донатор. Останала само фотографијата забетонирана над чешмата да сведочи за желбата на мискеџијата од Берово за оваа чешма. А водата секојдневно течејќи ја раскажува приказната за овој боем од малешевијата, кој оставил спомен на генерациите по него.